was also in Yugoslavia, but I will speak on Macedonian. And you will read on English. I think that is the best way to understand it, because it's so good that all of you understand Macedonian. Yes. I will try. Ja se obidam da dokažem nulta emisija na električno vozilo. Za da se dođe do celda, najpravi je, najvesno bi bilo da se napravi kvalitetna energetska analiza, odnosno kvalitetan energetski bilans na vozilo. Po konkretnom slučaju moramo da napravime tri energetski bilansi na jedno isto vozilo, jedno hibridno vozilo, koje će biti vozeno, vidi ki ova je prilično nestacionaran režim na koristenje. Vozilo to jedna što bude vozeno na benzin, to gradska sredina, letno vreme, delski, bez zapaljenih svetla. Tom pa, vozilo to će bude vozeno so struja, so električna energija, dobijena od istog benzina. Тоа возило, значи тоа е за да покажеме глобалното влијание на електричните возила. И трет пат ќе биде истото возило возено со електрична енергија добиена од мрежата дома. И на тој понеделник имаше колумна во Нова Македонија, тоа тоа резултатите од оваа моја анализа и мислам дека организаторот на делот присутните го подели линкот. Ако ја прочитал, мислам дека овде сега само се подсетиме. Состои ми. Живееме во ера на глобализација која ги истошнува ресурсите, ја упропастува планетата и енергетскиот сектор го жигосува како главен загадувач на околина, бидејќи глобализацијата во основа значи трка за прокот. Од тие причини енергетските извори привлекуваат аспирации и постануваат мета на отимање. Моментот на светските енергетски игралишта се игра второто полувреме од ерата на нафтата, која е главниот возач на скапотијата и епицентарот на сите енергетски и економски кризи. Овде гледате на црвена звездичка, од текот на презентацијата ке не сведат такви 5-6 звездички, тоа значи дека за секоја звездичка се крие нешто значајно за конкретната тема. По конкретниот случај станува збор за моменталната огромна зависност на сообраќајот и транспортот од нафта. Ако ви се пружи шанса со некои големи светски да се сликате, пазете од која страна ќе застанете. Бидејќи десната страна гледате се осипува. Овој слайд е пред 2,5 години правен за една друга презентација, па го искористив за оваа ситуација. Значи, големиот бизнес во нафтата јади по големите јади по мали. Транспортот е огромен потрошувач на енергија, значи огромен енергетски понор, од откупната светска примарна енергија троши 27%, значи на исто ниво со индустријата. Овде ставаме втора звездичка, тоа значи дека транспортот е огромен фронт за действување, каде што со ситни и реков промилни иновации или подобрување или оптимизации може да се добиат габаритни и големи кумулативни бенефити. Исто така, транспортот е огромен загадувач на околината. Оставаме трета звездичка и е отпад за енергетскиот сектор, кај енергетскиот сектор е кој почетокот е на првото место. Ова е многу симпатичен диаграм, географија на транспортот и овде е прикажано координатот систем е логаритмски, за да може да ги зипува сите превозни средства кои се сега на располагање. На вертикалата е прикажана, се прикажани енергетските трошоци, каде што многу комотно може во тандем да се стават и економските и еколошките, а на хоризонталата е брзината на движење на дотичното превозно средство. Колку сме полево, сме по-спори со нашето превозно средство, а колку сме по-високо, сме по-скапи. Значи, во горниот левагол се најлошите перформанси. И целта на овој диаграм е баш да прикаже, да состојба
kad gledate ova crvena linija, to je dijagrama na zavisnost na činjenje to na transportu, od zavisnosti od brzina. Ova kriva se gleda nekad ima asimptota i kako da nastojimo da ulezemo loši performansi. I ova je mnogo interesna kriva, malce od malce, kako smo familijarni u energetika, mnogo komodno možemo da zaključimo. Po meni ovdje ima poveće pričini, a mislim osnovi. Prvo, prevozite sredstva korista termoenergetski mašini su mnogo nizog stepena na koristu desna. Kad malo se vidio da bi pokazano, ja smo se pak i napravno vjeram. I второ, aerodinamički odpor zavisi od kvadratna brzina na bližini. A moćnost da su tretio stepen. Tako da ako rečem, ako se bližime su 60 km na čas, da kažem, naše provozilo možete od toj moment je bara 7-8 kW moćnost, a ako se kačeme na 120, toga što osnov bati samo za aerodinamika. Zvolim. Tako da, ovdje je celo da meša da se vidi, evo naših miljeni, što diskutirane sega, gledane kako po lošu ne može da vreze nikdo. Našite vozila, ako ih zeve u obzir, pa i njima to iskoristuvanje, pojede čovjek u vozilu tako na tomu, znači pa njima da je ekonomska opravdanost tako na tomu. Znači, evo stavame četvrta zvezdička gore, stavame četvrta zvezdička, znači naše to vozilo po najlošite performansi i opravdanost za ova tenična sedenka je Trigorina. Ovo je dijagram pred malcem profesorom po drugu oblik se kaže, to je tank dijagram na jedan otok motor, redno vozimo s otok motor pri vozenje po gradska sredina. Ako na benzinska pumpa tankirane 100 litara benzin, gledam je neka 63 litara kje mi išao da dva uspuno i go svistimo od zaladenja. Kje električno provozilo, letno vreme ova je nula. Gledam je neka gradska sredina, zagubite od preprekite i se, isto tako mi su 17 litara ili procenti u slučaju, kada je tišno to vozilo, to je nula. A vratnički depoteri biti ostane pisti, znači od 100 litara gorivo potrošeno kako hemijska energija, 19, samo 19 je mi vlezat pod mehanična работа која се пренесе на системот, преносниот систем, а само 13% од нив ќе идат тие таа енергија која ќе не вози. Интересува е овде сега распоред за градско возење збориме, 3% ни оди за аеродинамички загуби, 4% триење на тркалата со патот и 6% и ова инерција тргни застани, значи забрзување сопирање и овие 6% ќе видите покасно половината од нив при реверзивно напочиње ќе ги вратиме да идете че удовозим. Од овој диаграм ќе запамтиме 19% степен на корисно действо на автомоторот, 13% механичка работа, значи овие на 68% коефициент на корисно действо на преносен систем и овие 6%. Глобалното производство на електрична енергија на светско ниво, по сектор, по извори се гледа дека во моментот светското производство на електрична енергија на една третина е одјавен. Тоа е многу неповолно за електричните возила, затоа што, како што се каже повеќе пати, загадувањето се пренесува, глобално се пренесува на друго место, кај оџакот на термоцентралата, значи овие. И следното е природниот газ и нафтата, значи две третини од скупното светско производство на електрична енергија е од фосилни енергенти. Другото е постојано нуклеарна, хидроцентрали. Ова се овде биомасата и новите обновливи извори на енергија. Мене во тоа преска со некои колеги дискутиравме, колку бавно ќе одат новите обновливи извори на енергија, затоа што се уште прескак. Тоа е моја потва во енергетската проблематика. Ако се вкупната потрошувачка на примарна енергија за добивање електрична енергија е сведен по некој мерител и направиме светска електроцентрала.
Тогаш, таа светска електроцентрала ќе работи со степен на корист од 240%. Затоа што за 1 кВт електрична енергија, за 1 кВт електрична енергија се потребни, во оваа структура сегашна, се потребни 2,5 кВт примарна енергија. Емисијата на CO2 по произведен киловат-час електрична енергија по одредени земји, на светско ниво гледаме 565 грама, во Европа наполу, овде има зошто е тоа така направено, Австралија е најголемиот производител на јамене во светот високи, Франција се тут без 9 пазите, тоа е најнуклеаризираната земја во светот, чи електрична енергија се добива над 80% од нуклеарни централи, а кои не емитираат CO2. Норвешка ја гледаме рекордно најниска во светот, затоа што овде се кидат централите во игра. Еве Македонија со леди со просек на светскиот, затоа што се уште македонската струја се добива две третини од термоцентрали. Сегашните горива гледаме дека вршат загадување и од 2 до 3 кг по литар од сегашните горива, бензин, дизел и така натаму. Овој слайд беше пресно прикажан, нема да го коментирам. А само ова ќе дојдеме овде, ова цената, ова изворот е United States Energy Department, 6 пати во Америка во моментот, де поефтино возило, со електрично возило од колку на бензин, но ова не сме да не замара, затоа што во моментот во Америка бензинот е 2 пати поефтино од овде и во Балканот воопшто. Енергетска ефикасност. Е, сега сме на свој терен. Правиме она преска што говорихме на почетокот, правиме трите анализи. Го анализираме мотомоторот, значи нашето тивнито возило, го танкираме сега, го танкираме со 100 кВт хемиска енергија од бензин. И сега оние бројките таму што ни беа. Оние бројките 19% ефикасност, 68% на преносниот систем и ќе добиеме 13 кВт механичка енергија. Сега истиот бензин, 100 кВт хемиска енергија, ако ставаме во термоцентрала. Рековме 40% ефикасност, значи ќе добиеме 40 кВт електрична енергија во термо, од тој бензин. Сега враќаме 5% за реверзибилно кочење при електровозилото, по 0,56% коефициент на корисно действо, по 80% коефициент на корисно действо на електричното возило. Преска професорот таму даваше некои диаграми, 80 беше во зелена зона, јас одев на сигурно, макар да одредени податоци ќе видите некаде флуктуираат од извор до извор, така да не рогуваме, плюс минус некаде тоа ќе оди зависи од таа кога да знаете. И 68% преносниот систем коефициент на корисно действо и ќе добиеме ова слова поделено, ќе добиеме дека електричното возило глобално е 75% енергетски поефикасно. При ова состојба на електричната енергија. Дури и ако електричната енергија биде 100% од јаглен, електричното возило на база на ова 80%, а ова што имаме преска горе 19%, ова е целата, мислам, ова реже целиот проблем, значи, дури ако имаме од јаглен, ќе имаме 46% поголема енергетска ефикасност на електричното возило. Е сега, за да направиме техноекономска анализа, овде сам ќе направиме мал слалом, тоа тоа ставаме овде изведничка, овде прашалници, ова скоро не дозволиво, ама мораме да го направиме така да ви економска анализа. Ова не е енергетска анализа, сега ова друга боја. Сега ги земаме, овде 100 кВт електрична енергија, не се исти со овде и со овде. Макар да единица исто да речеме ова не се бави жаби, ама бави влуки се да речеме барам. Затоа што, ама реално економски ние во користењето на електричните возила, ова ќе го користиме. Затоа што ние ги користиме струја дома, тоа е ноќно време и ниска тарифа. Е сега, тие 100 кВт електрична енергија тоа се влезе во батеријата, сега 5% реверзибилно кочење, затоа што ова не е сега 13, него 22. Пати се тоа после горе и ќе добиеме
Pazite, 55 kWh mehaničke energije. Ova supotrebnost od borba tog ispredne tega, električno to vozilo lokalno je 4,3 vati po tehnoekonomskim efikasom. Znači, ne energetski, nego tehnoekonomskim efikasom. To je ljubo bitno za da napravimo ta presnetka posle, posle ta presnetka za ekonomska popravljenost. E sega, ovdje работата je završena skoro. Što bi se napravili ako ste napravili dobri, mislim da je odlično napravljeno, ako ste napravili dobri energetski bilanci, svega ovdje će samo odlično množenje ekološki defekt, efekti da kažem. Svega vozijele oto vozilo to, odnosno vozilo to sa oto motor, kako 100% zagadivač, odnosno relativna nula, možemo nazvati. Ako je električno to vozilo globalno, da se 25% po energetske efikasnost, to je što će bara pomala količina na energiju. To će biti 75% poniska polucija. Drugi, ako struja da cela što ti proizvede na globalno nivou, e, od jakne, to je 17% pak će biti i ekološki po efikasnost. Ako ne krišno to vozilo lokalno za gradu, ko zemlje se, ko zemlje lokalno za gradu, toga štuka je apsolutna nula. Nije u Makedoniji konkretno, to što se slučilo po Rekbitu, tamo se slučilo, tamo je zagadzvajeno za Skopje, da kaže da nešto je voljena koncentracija, to veš, za lokalno imamo nula zagadovanje, imamo nula zagadovanje i isto tako i nula učava. Električno to vozilo za Paris i za Oslo, kako što vidimo i preskodene dvije na tavu, je blizu do nula. Blizu do nulata i ova, može bi, ja sam nekada slušao neka Cinik se, ako bude prvi od grada koji treba da, da se ovajde električni vozilo, kompletan električni sovraćaj, znači Paris i Oslo bi treba ovo popraviti na zemlju. Ako električno to vozilo do podrebe, se ustrojeno dvije na odnopljavnici centrali, ili od obnovljivih izvorina energija, to veš garant sme nula polucija. Esi, ekonomska efikasnost. Ono je podatak presne što zemljamo tamo 4,3 pati. Zemljame se vozi na korpa, prvi od pati se vozi na so benzin. Znači, tankiramo 100 kWh gasoline energy. To je otprilike okolo 10,3 litara. По сегашна цена по Македонија, тук устави да предмени се не за кога да тука никъде, 814 дена. 10,3 литара делено со 6,5, рекла би наша, класата на нашата возила е 6,5 литара при градска возила. Значи така ќе ни биде конкретно и при, и при електрично користение. Значи, односно, сега во конкретно случай, ние ќе забираме 158 километра. Така да, километарот ќе не чини 5,15. Сега идеме, ако имаме услови да наполниме 100 кВч, значи ако имаме батерии се, това е прашање, ама пара повече пати и така натаму, ќе наполниме 100 кВч електрична енергија, тие 158 км ќе бидат пати 4,3 пати. Значи ќе заминеме 679 км. Некаде на некој слайд, кај Виктор ми беше бидо преска 155 часа по километар. Значи тоа му не е точно, затоа што ова мојата да сметува на овите со наши подаци. И тоа е исто да сметува. Драго ми е. Ето тоа е умовно. Значи, вие имавте 150 квати, аз имам 150 квати. Значи, апсолутно подаци сме, ми се тука некаде точно. Е сега, колко ќе речи ова воза едно со електрична енергија? 100 кВч електрична енергија по евич тариф. По средна тарифа цена, по 33 мощност, по 18% ДДВ, че на 527 ДДВ. 527 денари со 679 километри имаме 0,78 денари за километар по средна тарифа. А бидејќи преска и колешките од МЕПСО и сето се рече дека целта е да овие да се полнат батериите при, да, при вишокот на електрична енергија од да базиле термоцентрали, односно да, или проточни хидроцентрали кај има, тогаш најчесто ќе се полнат батериите при лес тариф и ќе имаме половина денар по километр. Да. Значи, сега ако имаме ова, речете го, горе, бензинско со електричното возило, при средна тарифа имаме 6 пати по-ефтино.
Οι Αμερικάνοι ήταν χρυσές πάντες. Οι Γαλλιάνοι έσουν πρέπει να δουν ότι είναι μια δεμολή. Ότι κάτσε. Απριέφυγα τα ρήφα και είπαμε οι δυνάσεις πάντα. Πριν να έχει ξένη μου μετά ότι κοιτάξει στο σπίτι. Οι δυνάσεις πάντα που έφυγαν όπως είναι πριν ελπίσω το βόζιμο. Ο έζερο εμίσια. Ακο, τα κοινέαμε, ως που κοινέαμε εμίσια, κοινέαμε πένζιλι, είμαμε ενεργέτικα νεζάμιστος, και σήκα όλε το βάζα του της δασόλιας ενεργέτικης ρεσούρσης, κοί, όλε, πέτερνες, είτε η φωτοφωτάζεται και σε πόσα βάλα, πήρε και το άλλη μόνο, σου τρούκα, σε πόσα βάλα, αόλα η σουπτιτούσια να είναι πένζις καστάνιτσα, значит, η electric filling station, όλε στάλλω само солнце. И оправдано, ставимо само солнцето, затоа што на патот не може да биде имати ветерница, не може да биде имати хидроцентрала, не може да имати нуклеарна централа. Значи, овде ги имате, имате фотоволтаици, а струјата од другите извори во природи се доле со сокар и ке се има вакво нешто кое тебе во Македонија во по Словенија се дали понатаму. Ова е за велик ден, јас имам гости од Колорадо, од Денвер, и дискутирахме ова, само сликата овде при конверзијата, по PowerPoint, ни побегнала сликата. Овде има слика една гаража, имаше 250 лична след, гаража со фото полтајци и колата пред ним, и јас пола не се возеш со таа кола. Интересува е, ова приказна во Колубра да има целосно, интересува е што па, 29 000 долари е купија пред 2 години, 13 000 долари им врати држава. Бесплатно има пол начин на работните места и на секрет има бесплатно полнење. Денвер е 1800 метара, имат на 3400 или 350 имат пикетници. Това е около 40 мили от далечина. При полни батерии, полни батерии, повидат, кога се стигне горе, това повидат прилично, батеријата беше изпразнена на 40%. Кога спаднахме дома, кога си дойдохме, батеријата беше на 70%. Наполнена. На база, на земјината тежа, при реверзи било на почин. И е последните звездички, тука некаде примешуваме. Наша е одговорност на каква планета ќе оставиме на потомството, затоа што ќе не осудуваат овие, а сигурно и тие што уште родени не се. Благодарам.